Така, да, така експлицитна таква изјава има од Беса. Но тука негде, да, тука негде се и нашите размислувања, но комбинаториките сега математиките дозволуваат се. Меѓутоа, ако се има предвид државата, а не власта, значи да се имаат предвид државните интереси, тогаш мислам дека треба да се потенцира, да се става акцент на изнаоѓање на начин на реоспособување на институциите. Затоа што сметам дека ние немаме институционална криза, ние сме пред колапс на државните институции. Со ваква реторика, со ваква, па и слободно можам да кажам и политика на последниве 10 години, не мислам дека можат да се подобрат условите и очигледно е дека ни се необходни промени, необходен пристап, промена на пристапот кон решавањето на разноразните проблеми кои што пак ќе кажам како нај болни, најголеми проблеми ќе гледам нефункционалните институции, тука имам предвид и судство и се. И судејќи по тоа што барем по тоа што е кажано, што е изјавено, па и направено до одреден начин, колку што може да се прави во предизборна кампања, мислам дека се необходни дури и неизбежни промени да имаме поинаква влада. Е, сега, дури тука е еден од елементот кој што се посочува дека имаат меѓу нив индивидуи кои што може би се инкриминирани и така натаму, но сепак бројките покажуваат дека без ДУИ не може да има влада, а ако они одлучат да не влезат во влада, тоа би значило нови избори, за кои што мислам дека не се баш добра опција, затоа што тие избори би биле организирани од институции кои што се целосно контролирани од ВМРО и ДУИ, и мислам дека во таков случај би имале, ајде да кажам, непожелни резултати. ВМРО ДПМН и денеска според заобщението категорично стои на ставот дека не може да коалицира со вакви, да ги прифати едноставно барањата или точките од платформата. Па добро, они така, така сметаат, дека всушност они прават еден спин кога велат дека употребата на албанскиот јазик во целата територија, значи не знам, федерализација и, не знам, задолжително учење на ученичиња македонци и други на албанскиот јазик, што едноставно не е така. Тоа би значило дека секој државен орган, било каде да е, источна, северна, западна Македонија, на кој што одреден граѓанин буми се обратил на албански, да биде задолжителни да тоа добијат одговор или не знам што на албански јазик, што не гледам дека е некој голем проблем. Меѓутоа, тоа намерно се проблематизира од ВМРО. ВМРО знае дека тоа не е така. Знае дека тоа не значи задолжително учење и не знам што. Баш поради фактот што јас сметам дека они не сакаат да прават влада. Они сакаат нови избори. Со контрола нивна на институциите. И затоа е тоа таква реториката. И они не се убедени дека тоа е така. Како пот да погледа на можна коалиција на ДУИ и воопшто СДСМ сама? Воопшто партиите од етничките албанци со СДСМ? Па нема друга опција. Значи, или ДУИ СДСМ плюс, значи, мора плюс Алијансата или БЕСа, затоа што нема
61 ДУИ со СДСМ имаат 59, или нови избори, јас не гледам друга опција. Навивам за првата, не поради тоа што ние сме некаков дел, ние не сме дел нити таму, нити ваму. Секогаш сметам дека треба да се имаат предвид државата, граѓаните, а не власта, по секоја цена на власт. И ако сме одговорни за државата, мислам дека најдобрата опција и за одглавување на веќе заглавените евроатлантски процеси е интерес СДСМ ДУИ плюс трет, па зашто не и четврто.